Зголемена е побарувачката на книги во јавната локална библиотека или Линден во Делчево. Во топлите летни денови на плажа или дома, вистинска релаксација за љубителите на пишаниот збор е добрата книга. Од јавната локална библиотека Илинден, покрез големениот број на побарувачки на книги, забележено изголемување на бројот на зачленување. Најбараните теми за летниот период се лесно четливите книги, љубовни драми и слично, но има и такви читатели кои што ги сакаат опасните трилери и крими романите. Дали е зголемена побарувачката на книги во библиотеката сега за летниот период? Да, за летниот период да. Веќе имаме изголемен број на учленени читатели. Па летниот период повеќе е така за одмори, учениците, лектирите, што им се за наредните години. Повозрастните бараат повеќе, мислам, различно секој со различни теми. Има криминалистика, љубовни, трилери, драми, кој како сака. Од странските автори како најбарани во овој период се Лусинда Райли, Јелена Бачич, Саманта Јангс и Джули Джеймс, а убедливо најбарана авторка од домашните е Катерина Серафимовска. Од тоа ние што можеме да им понудиме се од авторите од ЮНЕСБЕ, Лусинда Райли, која посебно најмногу се бара, Стик Ларсон, Јелена Бачич, Олимпич, значи од нејзе континуирано, што имаме посебно барана авторка, Нора Робертс, Никола Спаркс, Саманта Јанг, Сузан Елизабет Филипс, Джули Джеймс, исто така, многу барана, Кристин Хана, Ема Чейс, Сидни Шелдон, од нашите Катерина Серафимовска. Се разбира покрај релаксирањето со добра книга во летниот период, забележено изголемување на побарувачката на стручна литература, особено од страна на средношколците и студентите, истакнуваат од Делчевската библиотека.